Здраво, другари, добре дојавте назад на каналот Ивона и Марио. Како што гледате, денеска со мене не Ивона, туку мајка ми. Да, снимаме Мам Тек и во ова видео ќе поставам неколку прашања кои се поврзани со мене, моето детство, она каде што денеска се наоѓам. Во текот на видеото ќе разберете зашто станува збор, затоа останете со нас и пред да започнеме ставете лайк и претплатете се на каналот со клик на subscribe. Првото прашање вели вака. Каков сум бил како мал? Иначе мајка ми, сите веќе знаете дека живееме у Куманово и жената цел живот се зборува кумановски. Ја е натрев ова видео да зборува македонски, барем да проба да зборува литературно македонски, се сите да ја разберете. Така што ако има грешки при изразување, не изамерувајте. Можеш да почнеш да кажеш на луѓево каков сум бил како мал. Беше многу темпераментен. Добро. Сакаше се тоа што ти биде во центар на пажња. Да ти биде? Да. Имаш ли трема? А, да! Има трема жена, прпат седнува пред камера, така да. Да. Имајте разбирање и за тоа. Океј, сум бил темпераментен, друго нешто кажи. Се баш писуваше по некои вакви... како театар. Представи, да. И секогаш беше во центар на пажња. Бидржав концерти. Да, и концерт. Кога ќе дојде гости се качува по столчиња, по маси, пее, игра. И микрофонот ти беше заменал. Свети. Свети она како се каза... Клоца. Клоца. Она што се клоца, како се каза? Ето. Тоа ми беше замена за микрофон, пошто тоа има и нај таква форма. Да. Раскажи нешто ултра смешно што сум го направил како мало. Леле, а што не ми текнува се? Ете, смисли ќе почекаме. Значи, кога беше мал, го носи... Кога е ноншалант, не има трема и гледа... Вака, кога... Окей. Okay. Кога беше мал... Кога значи, кога се роди, го носихме у црква да го крстиме. И ја не бев натре, беа сите, значи, баба му, татко му, сестра му и други роднини. Ја чекав надвор, у црква, и кога гледав посебна камера, тој додека да го крста, значи кумата да го земе и да го носи до водата кај попот што треба да го крсти, тој си мокри, значи целата. Мокро, изрази се на луѓево, си измочал кумава, како ме држи кумава, ја и си измочал вако папа. И си измочал цело. Е, како ме држи, ва? Не знам дали постои тој клип, ја би го пуштил, ама мислам дека... Мислам дека много е проблематично да дојам до него за да го намонтирам у оваа видео. Меѓутоа, ако некогаш имам прилика, ќе го видиш. Постои, може да го направиш. Добро, ако имаш можност да ми го промениш името, како би се викал? Покажи се, Леонардо. Леонардо. Иначе, сум роден на Свети Лука и постојано зборев зашто не ме крстиле Лука. Не дека ја многу сум верник и пратам тие дешавки кога што кој се раѓа. Меѓутоа, мене, искрено, вака плав со плави очи ми одговара име на Л. Да, Лео, Леонардо, ама Лука. Ама порно би ти било Лука. Е, па порно би ми било, ама кој да мисли? Ама ја не сум кума. Па ти ме чуваш цел живот. Не жуваш, ме чуваш. Кумата ви го дала име на Лука. Ајте га искрено, што имаш научено од мене? Од тебе? Да. Нешто што ете си го научила од мене. А не знам што си научила од мене. Да бидеш внимателен. Јас сум као внимателен, па ти да... Си... Да, да посветиш повеќе. Да бидеш внимателен, значи да сакаш да бидеш... Да седиш у тишина, значи да не вика некој, да не се расправа. Добро, принципијелен. Принципијелен, да. Ете, научила од мене да биде принципијална, иако ја не гледам дека нешто многу научила, да бидам искрен. Окей, што е тоа што би сакала јас да го правам, а не го правам? Па нема такво нешто. Добро, нешто, например, да спортувам, да не мрдам масата, па што се клати камера. Да спортуваш, тоа е твој избор. Јас се согласувам со тоа дека све што ја правам е мој личен избор, но меѓутоа што ти би сакала да правам? Сакам. Хит! Следното прашање е, која од моите навики би ја променила да можеш? Да не седиш на компјутер толку многу. И да не спиеш многу. Значи да си се занимаваш повеќе. Да не спијам, да не седам на компјутер. Па да, ама да не спиеш многу. Уште едно. И да си поактивен, значи да идеш негде, да се шеташ. Да правиш некои убави работи. Ама не ми се смее. Не мислам ти кажеш да ги откажеш цигарите, ама добро. Значи тоа и се допаѓа. Не ми се допаѓа, ама тоа е пак твој избор. Така е, некој ќе помисли, врева мајка на Марио што е open minded. Окей, што те нервира, ајде кај мене или моите навики? Е, тука е прашањето.
пушење цигари и пиење цел ден кафеја. Значи... Кој е за кафе? Call me. Okay. Да не пиеш многу кафе и да не пушеш многу цигари. Значи, кога држиш отворена емисија, односно лайвови, исто. Отворена? Оно моите лайвови ги вика отворена емисија. Отворена емисија, да. Моите лайвови и се гаваш цигари. Добро. Пуши цигари, пиеш кафе и тоа без контрола. Добро, а ова веројатно веќе го одговора мајка го поставам. Со што најмногу сум обседнат? Во кој момент си била најгорда на мене? Во секој момент, значи првото што си бил... Досадна си, кажи нешто конкретно. Цело време стварно ке мислат луѓево дека многу ме сакаш. Те сакам највеќе на свет. Thank you, мами, ај се ја кажи. Горда, горда. Добро, најгорда, во еден момент кој си кажала браво, ова е син за пожели. Немало такво. Ноќто ме сака, ќути. Не знам, еднаш ме изненади, која направи ручек. Господе, Бош! Господи, изед за пожелети станов. Горда, горда сум секојаш. Горда ручек која ќе си направи. Ама горда сум Пејлникс Фактор, сум правил ова 9000 субскрајбери имам на YouTube. Еден куп фанови следенци. Значи, Икс Фактор, кога беше, жал ми е што не да се тера. Ама успето што го постоим на таму, значи бев прегорда. Гледате ли ви? Окей. Одиме по натаму. Кој наш заеднички момент ти е омилен? Бевме на Open Festival заедно. Да, у Струмица. На Пинкови звезди беше со мене подршка. Сите наши песни, не ли ти е тој омилен период? Да, Мария, да, веш го заборавам. Ти се си заборавала. Сите наши песни беше еден период интересантно беше. Значи секоја не дала се нешто... Не држиш мотивациони, говори погласно, збори жена да те слушне од вами. Да, сите наши песни. Ке се слушна. А, ке се слушна, у монтажа, после ке се чудам што ми знаш. Да, тоа сите наши песни е едно музичко натпреварување каде што учествувавме јас и Вона и Мартинија како представници на Куманово, сите сте веќе запознаени веројатно со тоа и постојано идеа сите наши блиски роднини, пријатели со нас во публика како нели поддршка и тоа се случуваше многу често и траеше многу долго и просто останува. Интересантно беше што секогаш нели не беше предвидено дека ќе поминете, нема да поминете. Така е. И беше неизвестно, беше интересно, да, чекавме много време. Цело време и тоа не ли ти останува да, осетјавање да, упадало. И изненадувањето беше најдобро, која беше на, како се пише, продукција, ова беше на иста адреса. На иста адреса, да. И што било тоа? Па која ви изненадија? Дека не знаевте дека ќе бидеме присутни како публика. А, да, беа. И за тоа, беше тоа не сме зборам, да. Тоа беше една гала вечер каде што ние претходно немавме публика таму и ги донеле сите наши блиски роднини пријатели у публика и ја одеднаш ги видов мајка ми и сестра ми како стаја таму и татко ми и баба ми позади камерите, но не смеевме да зборуваме со нив. Ни забранија, само излагаш, пееш и си идеш и можете да замислите како ние сите пеевме кога видовме дека у публика ни сте блиски луѓе кои не сме ги виделе со месеци и на краја искористив еден фин момент додека пеев, отидов и ги гушнав затоа што знае дека... Искористи песната, ја искористи беше многу добра. Пеев Ствари лагане, можете да искуцате Мари Рангелс Ствари лагане и да го чуете настапот. Да, и да го видите тоа што го зборува Мари. Убав момент, да. Да, тоа беше добар момент. Што мислиш за тоа што јас и Вона снимаме за YouTube или ти имаме YouTube канал? Што мислам? Што мислиш, како ти тоа го доживуваш? Дали сметаш дека се само глупираме или дека тоа е интересно? Не, не се глупирате, интересантни сте и секогаш чекам да направите ново видео, да можам да гледам и да се смеам. Значи, толку сте интересантни двајцата. Ние сме тандем за паметање. Да, како ме гледаш ти за некои 10 години? Каде, како? Каде? Каде или како? Како што ме гледаш за 10 години? Како звезда. Ти гледам. Како музичка звезда, како победник на Евровизија. Тоа ќе се случи може би 23-та година. Нели 22-та? 23-та, не сам рекам ше. Добро. 23-та година. И како бидеш много успешен. Ке се оженеш. Не. И вероятно ти имаш и дете. Машки или жен? Или да се живи здрави? Пожелба да се живи здрави, нормално. Господа, Боже, добро, боле да не ме видиш.
Зашто? Кое ми е омилено јадење? Овие прашања што се дуваат три, а спаѓа во категорија на прашања да видам колку всушност ме познава. Лазање, пица и... Лазање, пица и... Спагети, како... Болонез. Болонез. Да. Точен одговор прекини, ако ви се клати камерата, да знаеш дека мајка ми цело време удира у масава доле со нос. Од треме не знаеш што да прекини. Окей. Предпоследното прашање, да ти олесни која ќе кажа предпоследното. Како се вика мојата најдобра другарка, а како мој најдобар другар? Како не знаеш? Добро. А за другар не знам. Ако мислиш на друг. Па мислам друг и не знаеш. И последното прашање вели вак. Која е мојата животна цел? Леле, да бидеш звезда. А какво е тоа одговор да бидам звезда? Каква звезда на небо? Музичка звезда, да. Добро. Другари, тоа беше се за ова видео. Во продолжение ќе остава мајка ми да го објави. Што треба да направат, например, сега? Да не гледа. Што треба да направат? Лайк. Така, друго? Друго не знам. Ако знаеш тоа да го потрефиш, ќе умрам. Ај, како си като црвеното копче на кое треба да притисна, за да бидеме 10.000. Така, кликнете обавезно на subscribe, претплатите се на каналот, затоа што идеме полека, но сигурно кон тие 10.000 претплатници, кои беа и нашата првична цел, која почнахме со снимање. И заследете ја мајка ми на Инстаграм. Има Инстаграм, од неодамна не става слики, ама можете да ја следите, да направиме најпопуларна мајка у Македонија. Е, сега ќе земам да го средам, да не видите што ставала предходно. Лайк, субскрајб! Ајде, чао! Чао!